Топ тема, добро вечер. Балансерот, популарното име за долги години користената алатка или калкулатор за пополнување на работни места во јавниот сектор, а за остварување на уставните принципи за правечна застапеност, повеќе не постои со денешната одлука на Уставниот суд за неговото укинување. И дали овој потек на укинување на балансерот ќе донесе политички дисбаланс, како што веќе има дисонантни политички ставови. И генерално, и за други политички чувствителни случаи, како за нив одлучува Уставниот суд, водејќи сметка пред се за политичката чувствителност или уставноста и законитост. Потребни ли се нови инструменти за поефикасна заштита на правата на граѓаните? И како до правосудни реформи на хартија, од хартија во дела? Тоа се тематските целини за мојата вечерашна гостинка, професор доктор Ана Павловска Данева, судика во Уставниот суд. Добро вечер и добро дојдовте во Добро вечер, благодарам на покана. Има многу детали, особено околу балансерот, па за да не ги повторуваме, јас прво би го повикал прилогот од кој го содржи сублимати од денешната седница, прилогот на колешката Далиборка Демјанска-Цветановска. Нема повеќе вработувања по етнички клуч. Мнозинството уставни судии одлучија дека така наречениот балансер го повредува уставно загарантираното право на работа и слободен избор на вработување. Одлуката е укинувачка, а не поништувачка, така што сите што досега се вработиле според оваа алатка остануваат на работа. На законодавецот му се дадени насоки како понатаму да се нормира прашањето за правична застапеност. Председателот на Уставниот суд ги отфрли одбинувањата дека со ова судиите укинале право на етничките заедници. Не одат заедно јавно прокламираните заложби што ние ги слушаме секој ден за европски стандарди и за владење на правото и етикетите или квалификациите што ги доживувам јас лично и Уставниот суд за политизација или етнизација во постапувањето и во одлучувањето на Уставниот суд. Дали е во согласно со европските стандарди и со императивниот принцип кој сите го знаеме ние, дека владењето на правото е најнасушната потреба на оваа држава, да се тврди дека Уставниот суд посакува дестабилизација. Значи, ова е нечуено, ова е абсурд и класична манипулација. При градењето на одлуката, судиите ги земале ставот и загриженоста во извештајот на Европската комисија и пресудата на Врховниот суд на Америка и случајот студенти за фер прием против Универзитетот Харвард. Костадиновски побара од политичарите да ги почитуваат одлуките на судот, а не да ги политизираат и етнизираат. Клучните принципи на правичната застапеност вели се нееднаквост во нееднаквоста и нееднаквост во еднаквоста. Со оглед на тоа кој ќе се примени, двата даваат различни резултати. Што значи нееднаквост во еднаквоста? Тоа значи ако јас и вие на некој конкурс сме добиле 100 поени, јас сум од мнозинската заедница, вие сте од нека од помалите заедници, вие ќе ја добиете предност. Што значи нееднаквост во нееднаквоста? Ако јас, како припадник на мнозинската заедница, и вие на малцинската заедница, добиете 40 поени, а јас 100 поени, вие добиете предноста. Дали тоа ќе ни даде нас добар, стручен и компетентен јавен сектор? Апсолутно не. За обвинувањата дека одлуката се поклопува со ветувањето од програмата на владеачката партија дека балансерот ќе биде укинат, председателот на Уставниот суд потсети дека иницијативата е поднесена од државен орган, антикорупцијската комисија во јануари кога други беа на власт. Сепак од ДУИ денеска упатија обвинувања. Тоа што се прави е спротивно во однос на на Охридскиот договор, дека овие прашање се наназад разрешени и сето секој обид за да се вратиме назад во минатото, мислам дека ќе има свои последици секако и незадоволство од граѓаните. Од Уставниот суд најави и дека во декември ќе расправаат и за законот за јазици, за кого иницијативата за оценување на уставноста со години се чуваше во фиока.
Судијке, тоа беа дел од деталите, да не навлегуваме, укинати се одредби во два закони, повеќе подзаконски акти и сега клучното прашање што провејува откако се покрена иницијативата денеска, а верувам дека лавината реакции ќе продолжи од утре, се сведува на две прашања. Ова постои одамна, зошто токму сега и дали е правна или политичка одлука? Ме прашувате за одлуката на Уставниот суд, тоа денеска донесена за укинување на одредени одредби. Одлуката е правна, не гледам зошто би предизвикало лавина, бидејќи до сега ја претрпевме таа лавина од моментот кога ја отворивме постапката па до денеска, со заклучувањето и од она што во наводници би рекла вие кога кажувате лавина на реакции, тоа беа исклучиво реакции на политичари. И не слушнавме за волја на вистината реакција или став дека одлуката е неправна, не уставна или политичка од ниту еден правен експерт од правната фела. Така што јас тврдам дека таа одлука, иако е донесена со мнозинство, не е едногласно донесена, дека е правна. Што се однесува до политичките реакции, интересно е дека реагираат од опозицијскиот блок, еве сега на прилогот видовме изјава од представничка на ДУИ. Меѓутоа, ние го зборувавме ова со вас, јас го зборував на јавната расправа кога ја отваравме постапката. Да, специфично е дека, да. Всушност имаме една специфична ситуација, бидејќи сега тука со иницијативата на Уставниот суд се судираат и некои се поклопуваат, условно кажано, иницијативи од различен мотив кои што беа во изборните програми на владеачките партии. Така. ВМРО ДПМН, без некој конкретно образложение, со своје образложение вреди, исто така со своје образложение, но сега, оние кои што се најгласни, а тоа се Демократската унија за интеграција, го забораваат фактот дека всушност заложбата за укинување на балансерот, како надминато или злоупотребено, тој израз не се употребува во официјалните документи, но е практично, ако така можам да кажам, државен став. Така, бидејќи е дел владин став, бидејќи е дел од стратегијата за реформи во јавната администрација 2023-2030 и многу е ситно, дури со научариве не можам да видам која е страна, која е заинтересиран, страна 46 и 47 и 48 по прецизно образложено, за сега да не го цитирам. Значи, накратко, предходната влада, составена од СДСМ и ДУИ, во 2023 година, значи не така одамна, донесе стратегија за реформа на јавна администрација. Од 23 до 30 таа има важност и таа ја обврзува и оваа влада. Стратегиите не се менуваат, до сега не се случило. Може да се надополнат кратко и така натаму. Таму, на страна 47, што е владин акт, изгласан на владата од страна на владата од 2023, е предвидено дека балансирот ќе се напушти. Токму со тие зборови, методологијата дури во заграда пишува балансерот, народски кажано, дека ќе се напушти, бидејќи ја изгубил својата употребна вредност и бидејќи се злоупотребува, односно не ги дава очекуваните резултати. И дека на друг начин ќе се овозможи началото на правична застапеност на малцинските заедници. Што ќе рече? Дека балансерот не го руши начелото уставно и одлуката на Уставен суд никако не го дерогира уставното начело за застапеност правична на малцинските заедници. Владата предходна, вклучително и ДУИ, кој што чинам дека имаше најголем број на министерски места во влада, откако постојат како партија, биле во влада 20-тина години, најголем број на министерски места, плюс вице-премиер прв, така наречен тоа беше, не листо, некоја новина на предходната влада, инаку во нашите закони во Уставот не постои прв, втори или трет вице-премиер. Првиот вице-премиер, така наречен на тогашната влада, кој што воедно беше и министер за политички систем и односи со заедниците, исто така како дел, како член на владата, го има поддржано заедно со сите останати министри оваа стратегија. Што значи ДУИ во 23-та година констатирал дека балансерот треба да се менува како алатка. Во исто време, предизборно ветување тоа било и на ВМРО ДПМН. СДСМ се согласило исто така, кога ја носело стратегијава заедно со ДУИ. Вреди исто така зборуваше да во предизборието дека се злоупотребуваат
етничките заедници преку балансерот, бидејќи не само што се пишуваат македонци и албанци за да влезат на работа, туку во Тетово и во местата каде што македонската етничка заедница е малцинска, албанци се пишуваат македонци за да влезат преку ред, преку тој балансер. И обратно. Ако гледаме и обратно, кај во другите градови, претежно е обратно, но во овие каде што македонците се малцинство, албанци се пишуваат неретко како македонци. Што значи дека сите политички фактори изминатиот период тврделе дека балансерот треба да се смени, дека е надминал својата употребна вредност и дека ќе го менуваа, давале ветувања такви, не само што давале ветувања, претходната влада се да само и дуј, дури и во акт владин, наречен стратегија за реформа на јавната администрација, ова го внеле како своја насока, како своја определба, дека ќе го направат во периодот 23-30. И сега тука... зошто е Уставниот суд оној што ги политизирал работите, оној што донел политичка одлука, кога сите политички фактори, тогашната опозиција, сегашната власт и обратно, го тврделе истото. И сакам уште еден факт да потенцирам, што е многу битен, за да се, негираат изјавите претежно на политичарите, дека со оваа одлука на Уставниот суд, се руши уставното начело или се дерогира уставното начело за правишно заставаност. Тоа е мисленото прачање. Како ќе се заштити, односно, кои се на соките? Бидејќи вие велите, да, ние ова го укинуваме, но ние начело на правична застапеност се останува. И сега е прачање на извршната и законодавната власт да ги следи на соките во кои рамки тоа може да се да се регулира. Бидејќи има многу дебати, еве кои се претпоставувам ќе има дебати, некои политичари да не навлегуваме сега во тоа денеска и дадоа нека какви идеи тие имаат, но да го трнеме тоа настрана. Кои се насоките кои што ги дава? Значи, Уставниот суд не е креатор на политики и не смее да биде. Ние не сме тие што треба да ја кажеме ниту на владата, ниту на собранието, ниту за ова прашање, ниту за било кое друго прашање, како треба во иднина да го регулираат односот кој што бил регулиран со неуставен закон, а ние сме го укинале. Не е тоа наша работа. Слушнавме изјава во моментов од председателот на Уставниот суд, да, тој вели имаат насоки како... Не, од нас немаат насоки, но експертите се изјаснија. Сега тој самиот кажа околу тоа како може кога двајца имаат еднакви бодови. Тоа го кажуваше професорот Давидковски во неколку наврати. Значи, експертите кажуваат и даваат идеи. На крајот на криштата останува да одлучи владата. Дали методологијата, тоа е балансерот, методологија како подзаконски акт што го носи Министерството за јавна администрација во соработка со Министерството за политички систем. Дали ќе донесат нова методологија, каде што нема да предвидат дека кандидатот кој што сака да се вработи и конкурира за вработување во државна служба, ќе мора да се произнесе за својата етничка припадност, национална припадност, дали тоа ќе биде нова методологија, дали како што велат ќе донесат закон, тоа е нивни избор. Апсолутно нас тоа не тангира. Но, да ви докажам дека не е балансерот ниту тој што го вовел началото на правична застапеност, ниту тој што го укинал, ќе ви го кажам следниот факт. Началото на правична застапеност е дел од нашиот устав од 2005 година, кога е воведен со амандманот, со амандманските измени на уставот. Методологијата, односно балансерот, така наречен, е донесен во 2015. Од 2005 до 2015 имате цели 10 години кога ова начело се применувало без да постои балансер. И уште побитно да се знае е дека најголем процент на вработувања по етничка основа, по правична застапеност, значи и на албанци, и на турци, и на срби, на сите помали етнички заедници, се случувал процентуално токму во периодот од 2005 до 2015. Од 2015 до 2024 до денес, помал е процентот на вработувања во јавниот сектор на етничките малцински заедници, отколку пред балансерот. И сега дајте ми логично објаснување на сите оние што велат укинувањето на балансерот значи укинување на началото. Како? Пред да постои балансерот имало етнички вработувања и тоа повеќе неголи по неговото воведување. Просто неговото воведување, како што јас го интерпретирам, воведе еден своевиден калкулатор, каде што буквално да. во секоја институција се пресметува проценти, при тоа
Вие сте и професор по управно и административно право. При тоа дури некои централни органи не ги зема предвид, ако имаат вкупно на територија на цела држава 6000 вработени, не ги земаат тие, туку во централата, па во секоја подрачна единица тој процент одеше различ. Вака може да објасниме. До 2015 пред воведување на балансирот, ако се сеќавате, верувам се сеќавате, се вработуваа по етничка заедница луѓе масовно во така наречениот тогаш постоеше секретаријат за правична застапеност при влада. Сеќавате и таму идеа вработувањата. Никој не знаеше што работат тие луѓе, но беше јавна тајна дека тие не идат на работа. Тоа беше се до 2015. Дури дел од нив живееа во странство, се заработуваа во странство, се водеа кај нас за да се пополни таа бројка, да дојдеме до таа инклузивност и така натаму. Тоа беше страшно, тоа не вроди со никаков ефект, нема инклузивност, значи граѓанинот, албанец, турчин, србин, се едно, влав, бошњак, не чувствува дека добива услуги од страна на негови сограѓани, припадници на етничка заедница, бидејќи ни ги нема, тие се само на хартија и на плата таму, де факто ги нема. За да се надмине таа состојба, во 2015 или 16 се поведува оваа методологија, наречена балансер. Но да не забораваме софтвер. Дека постоеше една посебна програма за прераспределба на оние што седеа во министерствата и мислам дека уште неколку од секретаријатот почнаа да ги прераспределуваат. После се воведе софтвер, тоа е софтвер калкулатор, кој што секој орган си вкуцува колку има припадници на кои етнички заедници и според тоа тој му пресметува следните вработувања од кои националности треба да бидат. Тоа во 2015 визави предходното беше подобро решение, неспорно. Меѓутоа денес веќе и тоа надминато и мора да се бара ново чаре, нова алатка како што велите вие или нова методологија како што вели законот. Што е тука страшно и неуставно? Реално е неуставно, не мора човек да биде правник за да тоа го процени. Согласно балансерот, вие мора секој орган што распишува конкурс за нови вработувања во заграда да ја стави националната припадност на кандидатите, на кандидати. Што значи кога пишува македонец во заграда дека се бара правник дипломиран во тој тоа министерство, пазете вас вие забрането ако не сте македонец да поднесете документи, ако ги поднесете тие во еден орган или во едно министерство има да речеме 10 оделенија и треба да се изберат 10 раководители, по таа математика се прави. Тројца раководители треба да се албанци, еден србин и не знам така. На другите не им следува. И сега, тоа е прво, и каде е тука квалитетот? Прво е погрешно, погрешно е од јас зборувам сега од аспект на уставност. Уставен суд не може да навлегува во тоа дали има квалитетни кадри или не. Прашањето е се извирам, мене малку ми се мешаат прашањата бидејќи во исто време ја имам предвид и вашата друга експертиза затоа. Имаме начело на слобода на изразување на национална припадност во уставот. Слободата на изразување значи дека не морам да се изјаснам. Не морам никогаш да кажам, не морам дури ни да го имам изградено чувството во еден временски период. Имате мајка, една националност, татко, друг, баба, трета, не морам да чувствувам. И не е страшно ако не чувствувам во моментот, па после некое време се поистоветам со една етничка заедница и тоа го изразам, или не сакам едноставно, јас чувствувам и знам на кого припадам, не сакам да кажам. На пописот, знаете, има луѓе што се пишуваат вонземјани и така натаму, бидејќи не мора, уставот нас тоа ни го гарантира. Е сега, ако сакам да бидам државен службеник, мене ми се дерогира ова уставна, оваа слобода, јас морам да кажам што сум за да се вработам, ако не напишам, не можам да влезам како македон, како е за македонец, односно како албан, како е за албанец конкурсот. И тоа апсолутно е не уставно. Тоа е едната работа. За стручноста и за компетентноста не може да се зборува, меѓутоа факт е, ние не можеме да цениме со нашата одлука, но факт е дека... Не, тој сегмент беше од аспект на вашата друга експертиза, бидејќи директно го за... Да, во сите закони. Во дилема, особено оние прецизно напишани одредби во Законот за јавна служба, во Закон за администрација, хиерархија, начин на напредување, бидејќи сето тоа се блокира ако вие однапред утврдите дека од 10 оделенија, во 2 оделенија треба да е од една етничка припадност, а во друга да е од друга етничка Тоа е припадност. Едната страна на негативноста. Другата пак е дека вие не сте обврзан да се чувствувате и да имате чувство, како што реков, на национална припадност, секогаш и постојано и да биде тоа исто.
Па се случуваше заради токму тие причини на овие конкурси луѓе, што се македонци да се пишуваат албанци, албанци се пишуваат македонци, кога ќе влезат на работа, после 3 месеци ја менува изјавата и во регистарот се менува тоа, значи тој си ја сменил сега припадноста, тоа е чувството на кого припаѓа, па вие никогаш немате точна всушност евиденција и немате точна фактичка состојба дека е тоа на вистина така. Уставниот суд одлучи дека веќе тие графи нема да се водат за етничка припадност. И да дополнам уште нешто, Уставниот суд беше всушност и конзистентен во своето работење со оваа одлука, бидејќи предходно истиот Уставен суд има донесена одлука со која се укинува во Законот за матични книги, за матична евиденција, се укинува графата национална припадност. Епа сега, ако таму не смееш да кажеш што си, не смее некој да те сили да кажеш што си, зошто би кажувал кога се вработуваш? Грешат ли оние кои што прават паралела меѓу балансерот и она на времето што се нарекуваше, навистина не знам дали се уште постои, така наречена позитивна квота на факултетите, приема на припадници на заедниците по принципот на позитивна дискриминација, бидејќи во извесен период и тоа се најде пред Уставниот суд, но тоа тогаш не помина. Која е разликата? Не грешат кога се прави паралела, бидејќи сите овие алатки или механизми се механизми на позитивна дискриминација. И тоа е дозволено во многу држави. Некаде се врши таа позитивна дискриминација по етничка основа, како кај нас, некаде по расна основа, некаде по полова основа, како впрочем и кај нас, нели имаме позитивна дискриминација за жени во парламентот, дека мора одредена бројка на листите да бидат жени. За млади има да, и за млади. Тоа е сегде позната работа. Позитивната дискриминација всушност овозможува инклузивност на малцинските групи или на оние што се маргинализирани групи, инклузивност во општеството и во институциите. Но како тоа ќе се спроведе, мора да се биде внимателен и при тоа да не се крши уставот. Тоа е прашањето само. Никаков проблем не е, час поскоро владата или собранието, зависи на што ќе се одлучат, ако одат со подзаконски акт методологија, што Уставниот суд ја укина да ја донесат, така ќе биде нова методологија, кај што нема на овој начин да се вработуваат, да се применува начелото на правична застапеност, а ако одлучат да одат со закон, тогаш собранието ќе... Има различни иницијативи, но тоа е одлука за така. Политичарите. Тука го заокружуваме овој дел, бидејќи имаме и многу други прашања, но прво пауза за реклама. Кога една доскоро време прилично затворена институција ќе се отвори кон јавноста, се наметнуваат и бројни прашања, меѓутоа во интерес на времето мораме да бидеме, принуден сам некако да бидам селективен. Различна терминологија има, за да не погрешам, во јавноста популарниот, познатиот како закон за извршители. Е, сега тука оценката сте ја прочитале, веројатно, и сте ја слушнале, дека победи или ве победи банкарско извршителското лоби. И колку таа оценка произда, особено доаѓа заради фактот што минатата година за истиот закон имаше околу 20 иницијативи споени во една и постапка не беше покрената, сега се случи тоа што се случи. Добро, то, се работи за, предпоставам, зборувате за законот за облигациони односи, да. Што е сосема различен од законот за извршител. Добро, Окей. Во јавноста е... Законот за облигациони односи може би имал во тоа време, кога вие велите, јас не сум била уште судија на Уставниот суд, 20 иницијативи. Не верувам дека сите 20 биле споени и се одлучувало по нив, па се одлучило да не се поведе постапка, бидејќи тој факт не беше познат. Меѓутоа, после таа одлука да не се поведе постапка, мислам дека беше во февруари донесена од страна на Уставниот суд, веќе 4 месеци подоцна, Уставниот суд одлучи да поведе постапка и ги укина спорните одредби од измените на Законот за облигациони односи. Прво да расчистиме со фактот дека тоа не е нешто што не е дозволено во Уставното право и во Уставното судство. Бидејќи non bis in idem началото или не два пати за едно важи во редовното судство. Значи, ако сте вие ослободен, какви и да има одвина, какви и да има подоцна докази за вас но дека сте биле сторител. Но реакцијата во јавноста ќе биде пишман судија и сега не, тоа што не, се не, пишманили. Не, тоа е значи, и во деловникот предвидено на Уставниот суд и во сите уставни судови во светот е тоа дозволено. Ние немаме non bis in idem, велам, во кривичното право. Ако
еден човек е ослободен од вина од судот, после тоа какви да се извадат докази дека тој на вистина го сторил тоа кривично дело, не може веќе повторпат да му се суди за иста работа. Но тоа го нема во контролата абстрактна врз законите што го прави Уставниот суд. Односно, дури и нашиот деловник сега акт поново предвидува дека ќе се отфрли иницијатива ако е веќе одлучено, само доколку не постојат нови околности. Ако судот проценил дека постојат нови околности, а ние сме процениле дека постојат новите околности. Повеќе и подлабока аргументација имало од можеби во вториот случај кога одлучувал по иницијаторот бил подлабок во аргументите, оти се гледаат и без оглед што е иста одредбата која што се оспорува аргументацијата на подносителите на иницијативата. Само за да знаете, не беше една иницијатива после таа февруарска одлука на Уставниот суд, многу повеќе дојдоа. Всушност во кога одлучи судот по законот за облигациони да се укинат тие одредби, веќе одлучи по две или три споени иницијативи. Само за тие 3-4 месеци стигнаа три. Стигнуваат и уште. Сега се разбира веќе ќе се отфрлаат бидејќи и сами ги повлекуваат луѓето, барале укинување. Не разбирам како тоа не победиле извршителите и банкарите, рековте, и кога велите во јавноста, дајте да разграничиме мене како направник и како професор и како судија, многу ми е важно да разграничиме која јавност, лаичката или стручната. Лаичката јавност може да зборува за тоа дека некој, оние што се засегнати всушност со одлуката, секогаш ќе бидат незадоволни. Во секоја судска одлука имате страна која ќе биде незадоволна. Меѓутоа, јас не слушнав ниту еден експерт по право, особено по граѓанско право. Не слушнав професор, не слушнав невладини организации, не слушнав судии актуелни и пензионирани, цивилисти познати во нашата стручна јавност, да излегле и да кажат дека не сме навикнати многу да коментираме. Ама пензионираните судиите како, па имавме коментари, сега не е фер да ги прозивам, меѓутоа врвни судии од Врховниот суд поранешни кои што излегоа и ја поздравија одлуката. Предходно кажаа дека измените се катастрофални, дека се неуставни, тоа го зборуваа експертите. Едно е незадоволните, јас можам да сочувствувам како граѓани со стечајците и со луѓето што должат. Бидејќи ова, така како што беше представено, се сметаше дека закон за поволен за граѓаните. Еден од аспектите кои што го оспоривте и кој што беше аргументиран, беше и ретроактивност. Абсолютно. Зошто ако е поволна за граѓаните? Ама, видете, ретроактивноста или началото дека се применува по поволниот закон за граѓаните, кој не е уставно начело, важи за во кривичното право. Кога државата оди против вас, јавното обвинителство државата, вас ве гони и се сменил во меѓувреме законот, ке важи по поволниот. Затоа што државата има империум, таа има моќ и во тој случај, штом таа сама одлучила дека ќе се повлече чекор поназад, тогаш ќе важи. Овдека, Боби, тоа е многу важно да го разберат граѓаните. Ние немаме однос граѓанин-држава, па за да важи поповолниот за граѓаните. Ние имаме двајца граѓани. Доверителот е еднакво граѓанин во оваа држава, што ужива еднакви права како и должникот. Имаме и држава-држава кога должници се јавни предпријатија кои исто така. Приватно-правни односи се. Приватно-правен облигационниот однос во дефиницијата на во учебниците студентски стои дека е приватно-правен однос. И сега јас ве поставувам прашање, зошто треба државата еден од двајцата, двете странки еднакви да ги заштити? Дали е тоа доверителот или должникот, се едно, не може да ги заштити, не смее да ги заштити, иначе прави државен интервенционизам. Тоа е околу суштината. Ако ме прашувате како одлука на Уставен суд на што се базираше на ретроактивноста. Вие можете, ние немаме, не дискутираме за тоа дали законодавецот, собранието сака да му даде 10 години или 5 години рок за извршување на доверителот. Може и една година да го направи. Тоа си е политика на владата. Таа гледа како се одвиваат економските состојби и одлучува колку е економски моќно незиното население и така натаму и така натаму. Нека даде колку сака и ние во тоа не навлегуваме. Но не можеш да бараш да се скратат рокови од 10 на 5 години, притоа тој рок од 10 години важел од 70 и некоја година од СФРЕ до ден денешен. Таков рок се применувал кај нас. Одеднаш велиш ке го скратиме, добро, скрати го, ама го кратиш за новите правни односи што ке настанат. Новите должничко-доверителски, не можеш на овие тековните да ме пресретнеш и ако сум јас во шеста година на извршување, значи јас сум доверител и вие мене ми должите цели 6 години, ја не сум крива што не можам да ви извршам. Не сум виновна, а вие ми должите пари. И тоа пресудено е со судска пресуда дека ми должите. Значи тоа е веќе собственост моја, не може мене државата ми рече не важи сега за тебе.
си чекал 6 години, таман сум пред извршување, не важи, готово, поништо. Добро, е малку по-комплексно прашање во кое што не е. Треба да се разговара и околу тоа. Просто е, едноставно е. Зошто немаме и закон за личен банкрот и така натаму. Така е, и тоа е прашање. Тоа е едно цело комплексно прашање, но јас се обидувам да ги доловам реакциите на оно што и вие го рековте. Лаичката јавност или еве нека биде дури и засегнатите, но кај голем дел од таа лаичка јавност пред да да навлезе во суштината или не мора и секој да ја чита, нели? Одлуките, образложенијата која ќе излезат, ако се коментира треба да се чита. Да. Но еве се постави една специфична паралела која што е се уште актуелна. А таа паралела вели, па чекајте, ние секој ден слушаме за старени дела, за злоупотреби на функции, за јавни набавки, за милиони, стотици, илјади, милиони денари и евра државни, односно народни пари. Украдени. Украдени. Добра. И сега, тоа може да застари, а една сметка за вода од 1000 или 500 денари не може да застари и до век и веков и до смрт може да достигне не се знае колку пари. Значи, прво вака да расчистиме. Не е дека може да достигне не се знае колку пари, бидејќи законот за измените на законот за облигациони односи предвидоа дека каматата не смее да ја помине главницата. И ние тука ништо не чепнавме. Одлично. Немаме што со тоа. Ние тоа не го споривме и тоа е сега важечка норма. Не може каматата да ја надмине главницата. Тоа е новината. Тоа е новина која ние не смеа допрела, нити некој ја иницирал, нити ние по собствена иницијатива отворивме за тоа постапка. Тоа е една работа. Втора, многу ми е важно да разградичиме, знаете, правото е навидум делува на луѓе кои не се правници и кои не се бават со општествени науки како нешто што може секој да го знае и да го поднаучи читајќи закони, тоа е филигрански прецизна работа. Од друга страна, правник пак тројца правници една иста реченица или недостаток на запирка во оние долги законски одредби може различно да е. Затоа што може значењето да се одмени. Двете страни на медалот. Значи јас тврдам дека правото и правната наука и праксата се филигран кој што се работи во детали и треба се обрне многу големо внимание на секој детал. Имено, кога ме прашувате украдените пари од страна на политичари, директори, не е важно. Како може да застари тоа кривично дело? Повторно се враќам на следново што ми е многу важно да го разграничиме. Тоа е кривично право. Таму државата со својата моќ на принуда го гони граѓанинот и тоа не смее да се остави до недоглед бидејќи таа секогаш ќе биде надмоќна. Државата е надмоќна визави граѓанинот, визави приватниот субјект, визави фирмата приватна. И затоа постои застареност. Па дури и таму има исклучоци кај геноцид, кај човечки и така натаму, но за кражби, за во цел свет е така, не само во Македонија, застаруваат кривичните дела и гонењето после известен временски период за да не злоупотребува државата. Ако дадете таква моќ да не застари, тогаш така злоупотребува таа цели кон злоупотреба на собствената власт. Во облигационите односи, во должничко-доверителските односи, тоа е приватно правен однос, таму немате држава. Јас и вие сме се договориле дека јас ќе ви ја продадам куќата. За одредена сума пари сме склучиле договор и дека вие ќе исплаќате на рати. Во оној момент кога вие ќе кажете не ти плаќам веќе, јас не смеам физички да ве напацувам, дури и да можам, затоа што за тоа ќе одам во затвор. Јас се обрекам до судот. Судот, кога ќе донесе правосилна судска пресуда, дека на вистина сте должник, тоа е веќе моја собственост. Вашиот долг е собственост моја. Собственост е уставна категорија и свето право, не само во Македонија, во цел свет. И затоа не може судската пресуда да ми застари. Мора да го извршите долгот. Вие сте се обврзале на тоа. Замислете како би изгледало да ги простуваме сите долгови на должниците. Кој тогаш, како ќе се одвива економијата? Ме разбирате, не може кривичното со облигационното право да ги спомениме. Ги постави прашањата за да можете да ги објасните, бидејќи... Е, тогаш ви благодарам, пошто стварно... Да ни навлегуваме во тоа, бидејќи бевте и намерно ги избрав овие специфични примери, кои што реално, како што кажавте, и не може да се поврзат, бидејќи меѓу другото, бевте и мета на разни и на лични напади, да не навлегуваме сега во тоа. Предпоставувам, тоа е нормална работа, тоа е фолклор кога се нафатил на ваква функција одговорна. Другиот аспект, оно што вие го спомнавте, извршителите. Дали тие наплаќаат преголеми тарифи? Дали се богатат на сметка на оние на кои што извршуваат? Може би не навлегувам, ама тоа не можете со закон за облигациони односи да го решите и со простување на долгови. Па нека повели државата, нека им го намали тарифникот.
Ако така треба, социјалните случаи нека ги исклучи, нека не мора да плаќаат таква извршителска, се постои како можност, но тоа не се решава со закон за облигациони односи. Единствена држава бевме каде што одлучија политичарите, да напоменам, и тие политички квалификации што ни се дава, па ВМРО и СДСМ и ДУИ сите заедно го донесоа топтан закон од 103 пратеника го гласа. Ние отидовме значи против како кој тоа нас не лобирал од политичарите кога сите заедно го донесоа популистички закон пред избори да се додвора. Политиката туку е бизнис, банкарското, извршителско лоби. Тоа е отсека. Секогаш ќе има така. Забелешка која што забелешка, односно сугестија која што може да ја слушне, да се слушне е добро во ред, зошто на пример за овој закон за облигациони односи Уставниот суд не постапи исто како со законот кој што го регулира чувањето на мета податоците од Телеком, па тука не пресече, туку му даде на законодавецот рок од 6 месеци да ја смени ситуација. Многу е прост одговор, затоа што кога одлучувавме за законот за следење на електронски комуникации, односно за мета податоците, беше во сила стапен новиот акт на Уставниот суд, кој што предвидува ваква можност. Да ги предупредиме законодавецот во конкретниот случај дека ние се сомневаме дека има неуставност во неговиот закон и да му дадеме можност сам да го смени пред ние да се изразам народски да го касапиме, бидејќи ние не создаваме нова норма, ние укинуваме тоа што е не според нас неуставно, ама може да се случи правен вакуум тука да не е уредено. Затоа ја дадовме таа можност за мета податоците самиот законодавец, собранието на државата да си донесе, да си ја смени одредбата каде што се предвидува да се собираат мета податоци без судска одлука. Што е страшно? Извинувам, законот за облигациони односи кога го одлучувавме, ја немавме таа можност, ја немавме таа алатка, бидејќи стариот деловник по кој што работевме не предвидуваше ваква можност. Но ако ме прашате што мислам како правник и да ја имавме таа можност, јас ќе барав да не ја примениме, затоа што година дена беше стапен во сила измените на законот за облигациони односи, никој не кажува дека судиите кои што апсолутно исто не се согласуваа со тој закон бидејќи беше неприменлив, ги чуваа предметите и не носеа пресуди додека ние не одлучиме. И апсолутно немаше на никому да биде во прилог уште 6 месеци да им дадеме да се, па тие со самиот факт дека поведовме постапка, ако сакаа, можеа веднаш таа норма да ја укинат и ретроактивното дејство да го укинат, да речеме да ја остават 5 години, апсолутно, ама да важи за идните случаи. Собранието не удостои да ни даде одговор кога им се обративме и прашавме кои ви се причините што сте донеле за да ја слушнеме или другата страна. Не удостои јас одговор. Не е само ретроактивното дејство. Постои нешто што се вика во правото вакацио легис, односно откако еден закон ке се донесе во собрание, мора барем 7 дена да поминат да биде објавен во Службен весник, граѓаните да се запознаат со неговите одредби па да се прилагодат. Во овој случај и тоа начело беше уставно прекршено, истиот ден кога законодавецот, кога собранието го донел законот, стапува во сила. Постои можност за исклучок во итни ситуации. Не беше објаснето што е итноста. Јас, ако сум доверител и не сум отишла уште на извршител, дај ми 7 дена да можам да отидам на извршител. Ти не ми даваш, ми го донесиш денеска ноќта законот и утредента стапува во сила. Ако тргнеме по ова начело, ќе имате многу работа. Во однос на тоа како се носат законите, кога стапуваат на сила. Они брзо се носат во итни постапки, тоа е точно и за тоа ги критикува Европска Унија, ние тука не навлегуваме, но многу ретко се случува вакацио легис да не дадат. Ова е флагрантно беше кршење на Уставот. Ако веќе не си дал 7 дена простор, можност да се граѓаните запознаат со твојата новина, што ја воведуваш после толку низ децении, воведуваш новина, не даваш можност да се запознаат 7 дена, не им даваш 3 дена барем да им дадеа, објасни ни зошто толку си брзал. Немаат објаснување во предлог законот, им се обративме и во стариот состав и во новиот. Не ни одговара. Ето, поминаа избор, не беше политички податливо прашањето. Го споминавте овој нов инструмент во деловникот. Условно, кои се другите? Нови алатки, бидејќи ова некако Уставниот суд го прави, би рекол, на своја иницијатива, бидејќи немало слух до сега, а не се ни отворила потемелна дебата околу реалната потреба многу работи да се регулираат со закон, бидејќи не може да се дозволи највисоката инстанца да функционира со 10-15 одредби во Уставот и со деловки. Не знам дали е тоа, како што вие велите, случајност и како никому до сега не му текнало, напротив, во Уставот е предвидено дека Уставниот суд ја регулира својата работа со свој акт.
Значи, уставотворецот свесно не му дал право на собранието и на законодавецот да донесат закон за уставниот суд. Ама времето покажало друга потреба. Тоа е друго. Времето може да покажало на вистина друга потреба. Точно е дека сме ние една од ритките држави која што нема, речиси, сите имаат закони со кои што се уредува работењето на уставниот суд. Најверојатно во тоа време уставотворецот имал сомнеш кон политичките елити и политичката целото поднебје политичко и култура, ако сакате, па ја отстранил таа можност, бидејќи штом закон ке носи собранието, значи дека прилично ке биде и влијателно врз уставниот суд и уставните суди. Ама од друга страна беше и некоректно да се, како што слушнавме од представници на судот, предмети да се држат со години во фиоки, па сега со промена на делот составот на суди, да се донесе деловник со кој што самите суди и меѓу себе ќе се кажат, луѓе, ова не бива, дајте малку ние да се ставиме рамки, дека треба побрзо да работиме. Зборот ми е дека уставотворецот, предпоставувам, 91-ва кога се носел уставот, сакал да направи една институција составена од професионалци, од истакнати, вистински истакнати правници и стручњаци, и сакал нив да ги издвои од влијанието политичко и од механизмите на злоупотреба политичка на собранието и на владата врз нив, и затоа предвидел уставот, уставниот суд да си ја регулира со својата работа со собствен акт, а не со закон. И успевал. Никој не можел најверојатно да предвиди. И ние не сме како правници, кога бев само професор и пратеник и така натаму, не сум можела сонувам дека ќе дојдат во уставен суд луѓе кои на вистина биле залутани таму и се случувале работи како што и вие сами кажувате, уредувајки си ги сами својата активност, со години, па дури и деценија цела, некој закон или иницијатива да седи во фиок. Дали е созреано времето да се донесе уставен закон? Да, но за да се донесе закон, тоест не уставен закон, закон за уставен суд, треба да се смени уставот. Многу работи треба во уставот да се менуваат. Што е она ново во деловникот и кога до инструментот? Новиот акт предвидува, не се некои драматични новини, да бидам искрена. Меѓутоа, една од алатките нови е тоа, да кога ќе видиме дека отвараме постапка, само во фаза на отварање на постапка, пред да ја донесеме одлуката дека укинуваме или поништуваме, најчесто тоа се случува, може и да се запре постапката, ние значи сме изразиле сомнеш дека таа законска одредба или законски одредби се противуставни, му се обраќаме на собранието. Ако е подзаконски владин акт и се обраќаме на владата, можеме ако сакаме, не мора, но може да го искористиме тоа право и им кажеме, ви даваме најмногу 6 месеци, може и пократок рок да им дадеме. Овде ка усогласете се сами, направите си го како што треба законот, сите одредби сменете ги, врзете ги, велам филигрански како што треба да изгледа, за да не ви го ние касапиме. Ако тоа не го сторат сами, тогаш ние ќе постапиме согласно иницијативата и ќе укинеме одредба затоа што не ја искористиле можноста сами да си го дотера. И сега, доаѓаме до една ситуација во која што па, некои земји тоа го имаат одамна, некои допрва го воведуваат, а тоа е обврска за сетови на закони кои што се одлучува една држава, значи пред да бидат донесени, да ја поминат оценката на уставен суд. Како најспецифични од македонската практика, еве јас ги издвојам за меѓународни договори кои што се однесуваат на еве ОКТА беше приватизација или сега Бехтел и ЕНКА, значи таков тип на закони кои што се ратификуваат, влегуваат во правниот поредок, арбитражата е најчесто во надворот, пред надворешни судски инстанции, и евентуалните интервенции по тоа можат да предизвикаат сериозни финансиски така импликации за државата. Еве, така помина случајот, мислам, ОКТА веќе го платифме да биде ОКТА. Значи, постојат држави, Кипар, да речеме, често има можност да соработувам со судија од нивниот суд, имаат можност државно посебно тело на државата пред да се донесе законот во собрание да му се обрати на уставниот суд како некој вид консултативна контрола да направи и уставниот суд да каже дали тие одредби во законот или тој нов закон е во согласност со уставот или не. И претходно да кажам, ние немаме таква можност, ние вршиме само контрола на донесени закони изрично во уставот, ние тоа воведено и многу држави ја немаат, не се сите. Значи, најголем број држави не прават претходна контрола, туку како нас постапуваат и одлучуваат за уставноста на законите откако тие ќе бидат донесени. Дали би било тоа добро? Можеби, искрено не сум сигурна дека и со тоа треба да се оптерети уставниот суд дополнително, но ако одлучи државата, сепак ќе треба пак да се менува уставот. Втора една интересна алатка која што имаме кога више го спомнуваме новиот деловник, односно новиот акт на судот, е дека
околу роковите што ги спомнавте, страшно беше тоа. Јас кога дојдов во судот не можев да верувам дека со години се чува предмет нерешен без никакво образложение. А сега веќе имаме ставено, сами си ставивме рок, 6 месеци има судијата известител да го подготви рефератот, ако има потреба од повеќе треба на колегиум да се изнесе, да се произнесе зошто, да каже зошто треба подолго 6 месеци некогаш ако има исклучително сложен или комплициран случај. А од друга страна имавме и друг проблем, да председателот на судот можеше кога сака да го стави на седница. Значи рефератот јас сум го предала не во 6 месеци, во 1 месец. Не ми го става на седница, бидејќи не постоеше таква деловничка обврска за председателот. Не зборам дека се случило кај мене, но не постоеше таква можност. Сега постои обврска за председателот, чинам после 2 седници откако е предаден рефератот да мора да го стави на дневен ред и веќе не може да се штелува тајмингот кога еден закон, една иницијатива или еден предмет ќе биде ставен на дневен ред, кога нема да биде. Последна работа што мене исклучително ми се допаѓа. Се добро напишан деловникот, бидејќи сте били во парламентот, а знаете, особено во последните два состави, како тоа убаво се толкуваат деловничките одреди. Да, имавме и таква јавна расправа сега. Известувавте, впрочем, вие новинарите. Последната работа е што во континуитет со години имаме таква една ароганција од доносителите на акти, сакате да е тоа собрание, сакате влада или органи од државна управа што носат подзаконски акти, особено општините кои што носат свои акти, да колку и да им ги укинуваш, ти со тоа малку да се да сакаат да имаат политичка свест, кажат ова штом стопати е укинато на сите општини и на мојата ќе биде, не треба да носам автентично толкување на статут. Пазете, они си смислиле дека автентични толкувања може да носат општините. Правилници дека може да носат исклучиво, тоа не им е дозволено со закон за локална самоуправа и така натаму да не ја обременувам јавноста. Сега имаме можност да подготвиме посебен суи генерис извештај. Каде што ќе му се обратиме на собранието кој му кажеме престани да ги правиш овие грешки затоа што во континуитет ги правиш и во континуитет ти ги укинуваме. Имајте предвид, веќе немојте ваков закон да носите или немојте да носите еве без вакацио леги закони, така натаму и така натаму. Не сме ја искористиле уште таа алатка, но тоа е еден вид превентивно делување да ги изедуцираш како треба да постапат за и нас да ни се намали бројот на иницијативи, а и тие да почнат посовесно да работат. И верувате дека нешто ќе има ефект, бидејќи ве сте биле и дел од Греко, се пишуваат извештаи, па прва рунда, втора, трета, четврта, петта рунда, па забелешки на забелешките и така натаму и така натаму. И во пракса гледаме дека тоа е се, дури да се одржат пресконференциите и дури да дојде, нели, која се даваат извештаите, некој ќе се пофали, некој ќе критикува, па се завршува до следниот круг. Во меѓувреме, во законите, а особено во препораките за пракса, верувам, знаете во што не верувам дека претениците нешто посебно, ниту пак министрите ќе се почувствуваат повикани да постапат по нашите извештаи. Најголем дел од нив нема ни да ги прочитаат. Меѓутоа верувам дека откако ќе објавиме таков извештај дека ќе не повикате вие медиумите на неколку телевизии, дека председателот на судот ќе одржи неколку пресконференции, дека ќе придеме присутни на неколку подкасти каде што сериозно ќе ги презентираме и заклучоците од нашите извештаи кои што се всушност критички за владата или за собранието и дека тогаш притисокот на јавноста ќе се зголеми, па заради тоа ќе постапат политичарите односно собранието и владата, па и градоначалниците и советите по општините. Уште една пауза за реклами и продолжуваме со оној дел кој што се однесува на вечната болка, судските реформи. Судиќе имаме, односно сега професорка имаме уште многу малку време за една многу сложена тема, а тоа се рак раната на македонското општество, реформите на судскиот совет. Она што е најактуелно во моментот се и натаму, барем декларативно и во PR стратегија, заложбите за распуштање на судскиот совет, советот на јавните обвинители, нешто што е спротивно на усвоените документи, планот за раз, каде што е јасно подпишано дека тоа ќе се спроведува според препораките на оценската мисија, каде такво нешто не се дозволува, јасно беше кажано од Европската комисија. Прашањето е кратко. Што очекувате? Очекувам дека нема да бидат распуштани двата совета со закон, бидејќи нивниот состав е регулиран со Уставот. Најавите од политичарите дека ќе ги распуштат и ќе предвидат поинаков состав, да речеме само суди да биле слично,
може да ги направат и може да ги реализираат како своја политичка определба, но само откако ќе го сменат уставот. Со постојниот устав тоа е недозволено. И не очекувам искрено да бидат распуштани со закон, но очекувам да поведат постапки за индивидуална одговорност на дел од членовите и во едниот и во другиот совет, бидејќи апсолутно тие заслужуваат да одговараат за работењето досегашно. Може ќе изгледа многу наивно, некои ќе се смее на прашањето, но премногу стратегии се напишани. Дури ако се осврнеме на документот на кој што сега сите се повикуваат, извештајот на оценската мисија, тој извештај на оценската мисија не откри топла вода и рече си, ајде, да, моја проценка е, го знаете документот, некаде 80% од содржината е практично неусвоени законски решенија и мерки предвидени во старата стратегија за реформи во правосудството. Така. Ако е така и тие се префрлени во новата стратегија, е сега, до кога ние само ќе живееме со политичката призма на кавгата, нема правда, нема мира, никога да ги видиме. Завршуваат само со смената на мандатите, а се чини како да само тефтерчињата се предаваат во наследство. Ајде да тргнеме од тоа како дојдовме до извештај на оценска мисија, односно како дојдовме до оценска мисија. Зошто ни донесоа експерти од Европската комисија да ни вршат оценска мисија? Заради флагрантното кршење на законот од страна на судскиот совет, се сеќавате? Да. Тоа беше минатата година. Судскиот совет сам не смогна сили да поднесе оставки. Предходниот собраниски состав не смогна сили да ги казни или да побара одговорност од оние кои тие ги избрале, бидејќи кој те бира, тој те разрешува, тоа е дозволено. Не смогнаа сили самите судии да си ги отповикаат, односно да покренат иницијатива за дисциплинска постапка и за разрешување на нивните представници, судиите во судскиот совет внатре, кои што го кршеа законот. И бидејќи никој не сакаше да го реши, само сите кажуваат дека се згрозени од работењето, односно неработењето и незаконитото работење на судски совет, никој не покрена, ниту еден чекор не направи во рамки на уставот и законите, дојде до оценска мисија. Дојде до тоа да холандскиот амбасадор ги блокираше сите проекти со судски совет што ги имаше. Дојде до тоа да сите амбасадори, сите слушници, сите политички... Дојде до тоа да јавноста брани одредена личност од судскиот совет, чие именување предходно беше посочувано како лош пример. Ама, како да ви кажам... И па тоа ми е прашањето, бидејќи сме на крај, до кога, мислам, она, што е она што треба да се направи како исчекор, прво, и од страна на политичарите, но и од страна на судско-обвинителската фела, која одмолчува многу процеси, е реално. Еве, например, Здружењето на судии на нашата држава. Може, Здружењето на судии на Македонија може да покрене 20 судии, само треба да се подпишат од 400 колку ги има во државава и да побараат одредени членови, не сите, во судски совет кои што се судии да бидат повлечени, односно да се поведе за нив дисциплинска постапка, бидејќи го прекршија законот лани. Зашто не го прават тоа? Судиите сами да си се отарасат од баластот кој што лошо ги представува во судски совет и кој што има тек надолу што ги влече. Тоа е апропо судиите. Пратениците, сакате од опозиција, сакате од власта и предходно во обратна улога, можат да побараат интерпелации за оние кои што се избрани од собрание, не мора за сите, туку за оние каде што е констатирано кршење, каде што гледавме, бидејќи седниците им се јавни за среќа или за несреќа, каде што гледавме флагрантно кршење на закон и злоупотреба на позиција, за нив нека покренат интерпелација. Не мора стратегија да пишуваме, не мора да ни каже оценската мисија. Зошто тоа не се случува, не знам. А што се однесува до генерално до реформите, имаше некаков нацрт на нов закон за судски совет, кој што го подготвуваше предходната влада, треба да се дебатира за него и да видиме, ајде што е таму добро направено, што не е, и да се изгласа конечно ако има добри новини во него. Знаете од кога старата стратегија од 2017 па навака предвидува нов кривичен законник. Се сеќавате минатата влада, наместо донеса нов кривичен законник, смени неколку одредби, оние што беа, мислам дека доведоа до таков катастрофален резултат на избори, токму тоа. Измената на кривичениот законник лоша, никаква. И сега, која што беше критикувана од сите, сега треба да се тргне со, мислам дека Министерството за правда тргна со јавни расправи. Да. За делот Ајде, законите. Тоа да се донесе и полека да почне да се средуваат работите. За жал, на крај, тешко е за професор во 30 секунди.
Можеме ли сами или неопходна ни е, не тој притисок од надвор, тие стеги, тоа вкалапување во некакви патокази, рамки, сега со планот за раст, обврски, реформски обврски врзани со парична награда? Мораме сами. За помалце од 30 секунди ќе ви кажам, за џабе се сите потокази, сите подпишувања на документи, гледате дека ниту една влада, ако не сака, не ги почитува, проформа ги подпишуваат, ќе отидат во Брисел, ќе ветат, не се случува ништо. Мораме сами, само ако има политичка волја, ако не, џабе се. Ви благодарам што вечерва бевте дел од тоа тема. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието. Останете со програмите на Телмо.